Се подготвува ли нов бран бегалци и мигранти кои ќе затропаат на јужната граница? Прашање кое многу често се поставува во последниот период, ама никој како и да нема одговор. Место за паника нема, смируваат надлежните, иако веќе се чести илегалните премини на мигранти низ земјава. Косовскиот криумчар кој пред два дена го фатија во земјава се крена прашина дека бил позитивен на ковид-19, во камионот со ладилник имал 113 мигранти. Истата ноќ и неготинчанец сакал да ќари од 19 мигранти, ама го фатиле кај Демир Капија. Од 1500 до 2000 евра чини еден мигрант да се пренесе низ земјава. МВР е на бедемот на границата, смируваат, а велат дека знаат и од каде најчесто преминуваат. Криумчарските рути, поготово преку Беласица. Во насока од кампот Муриес кон Беласица и фактички тоа е подрачјето на РЦ Југ, РЦ Исток и на СВР Струмица. При што имаме појава на илегална миграција во вагони, во железнички вагони, во делот на граничниот премин Богородица, а во делот на југоисточниот дел на државата очекуваме раздвижување преку планината Бела. Словенија распредели повеќе од 1000 дополнителни полицајци на границата со Хрватска поради зголемениот прилив на мигранти по така наречената Балканска бегалска рута. И Србија со претпоставки за можно зголемување на мигрантите, па кај пограничниот шид ја испрати војската.